Politiki za razvoj na opština Berovo i so iskren i proaktiven pristup da ja vratime do verbata na građanite vo lokalnite vlasti. Na Makedonija, dragi moji braća i sestri, i treba vistinski evropski vrednosti. I treba posveteni luge koji će kreirat uslovi za vistinski razvoj na ekonomija. На економија која ќе создава, на економија која ќе вработува и ќе овозможува иднина за сите граѓани на Република Македонија. Ова е моментот. Целите се дефинирани. Промена, проекти, победи. Создади нова иднина. А сега, драги мои браќи и сестри, дозволете ми да ги поздравам луѓето кои ќе ги предводат промените овде во Обштина Берово. Тоа се луѓе со морал, со чест, со дигнитет, со интегритет, но тоа се луѓе со визија, со храброст и со знаење за носење на позитивни промени кои ќе бидат двигатели на развојот на Обштина Берово и на Република Македонија во целост. Столе Каракутовски! Владко Ајковски, Весна Ралповска, Илија Цикарски, Таня Овшенковска, Зоран Багашовски, Ангела Чичаковска, Мерема Голик, Дејан Механджиски, Александар Ниш.
Tomaszewski, Violeta Markowska-Dimowska, Wiktoria Spandżanska-Stem, Natasza Wakanska, Angela Zdravkovska. А ова победничка советничка листа ќе биде предводена од носителот и од идниот председател на Советот на Обштина Берово, Петар Ружински! А сега ја повикувам да ви се обрати жената со визија и енергија. Жената која ќе предводи големата и историска победа во Обштина Берово. Кандидатот и идниот градоначалник на Обштина Берово, Елеонора Рашковска! Добро вечер, Берово! На жената е многу битна фризурата, но јас вечер ве избрав да, на место совршена, да бидам храбра и да застанам пред вас тука. И до сегашниот градоначалник да ме види во осветлено, убаво место, значи на најубавиот плоштад во Македонија, Димитар Беровски, да не вели дека се шуњам само по тесни улички кои тој не ги направил. Собраѓани, добро вечер, малешевци. Верувам дека повеќето од вас ме познавате. И од срце, и со душа, ви кажувам дека чест и задоволство ми е вечерва што сум кандидат за градоначалник на Обштина Берово. Почитувани, јас сум по мајка и по татко беровчанка, што би рекле беровци, стара беровчанка, порасната во занаетчиско семејство и мажена во занаетчиско семејство. Мојот сопруг е беровчанец. Мојот свекор и мојот татко минаа 70 години на Беровската чаршија како занаетчии. Пораснав на Беровското корзо, кое повеќе го нема, одев на кино во строгиот центар на градот, веднаш проти мојата куќа, и тоа повеќе го нема. Како деца одевме на градскиот базен, кој исто така го нема. Каде му е местото денес на еден од најстарите фудбалски клубови Малеш, и тоа не знаеме. И многу други работи кои ние како деца сме ги имале, а нашите деца и нашите внуци, наместо да имаат повеќе, го немаат ни тоа што ние сме го имале. Поголем дел од фабриките се затворени или работат со намален капацитет, а нови фабрики не се отвараат. Младите се селат, се помалку има занаетчии, сточари, земјоделци. Се помалку се произведува малешевското сирење, малешевскиот компир, малешевската ракија, малешевската слива. И затоа, како жена и како мајка, решив да се борам за мојот град, да се борам да остануваат нашите деца тука, да им помагам на луѓето, зашто така сум учена и така сум воспитувана, и не сакам да бидам само нем наблюдувач на сето она што ми се случува. Затоа го направив овој чекор. Кандидат за градоначалник, зашто сигурна сум дека можам да дадам свој придонес во мојот град, со моите врати секогаш отворени за граѓаните, свој придонес како и досега со решавање на проблемите кои ги имаат, зашто по природа сум човек кој сака да ги решава проблемите, а не да ги акумулира. Зашто ако добро ги решаваме проблемите и добро сработуваме, сите ќе си останат во родниот град. За самата состојба на општината, говорат големите бројки на иселеност на младите, па и на цели фамилии со деца. Во општината веќе владее белата чума, така да имаме се повеќе умрени, отколку новородени. Општина Берово станува општина на возрастни луѓе, во која се повеќе куќи се празни. Младите се заминуваат не само поради екзистенција, туку да овозможат подобри услови за образование за своите деца, подобро здравство и, што е најважно, поголема доверба во институциите, бидејќи тука веќе ја немаат. Во последните години нема отварање на нови производствени капацитети, а имаме затварање на постоечките. Имаме се помалку лекари, а за специјалисти и да не зборуваме. Имавме автобуска станица со редовни линии и меѓуградски линии, а сега нема. И сето тоа е знак
на недобро работење на локалната самоуправа, која и граѓаните веќе не ја гледаат како добар партнер за соработка и решавање на проблемите од секојдневието. Мојата визија за Берово е мојот роден град да го врати стариот сјај, кој го имаше повторно и да биде град на боеми, занаечи, еснафи, град на културата, град во кој ќе ги задржиме младите и нивните семејства и така ќе бидат среќни и постарите, град во кој бабите и дедовците ќе ги чуваат своите внуци, а не да бидат онлайн баби и дедовци, град на земјоделците и сточарите, град во кој повторно ќе го имаме Беровското културно лето, град во кој ќе живеат задоволни и среќни луѓе, а не апатични и носталгични за своите најблиски. Берово, како развиено туристичко место, со добра инфраструктура и со сите услови кои се еквивалент за услови на 21. век. Моето Берово повторно да биде град на сите граѓани, зашто луѓето денес се најголемото богатство, град во кој ќе биде вреден човечкиот збор и човечкиот образ, како што не учеле постарите. И повторно на Беровската чаршија да го слушнам задоволното зборување на граѓаните додека одат на работа, смејата на децата и дружењето на младите, седењето и дружењето на еснафот и на пензионерите во својот роден град. Во нашата општина има многу работа. Во интерес на времето ќе ви презентирам само неколку проекти кои ќе бидат, значи, двигател за подобра економски стабилна општина Берово. Ниски и рамни даноци и да нема зголемување на општинските даноци. Покривање со квалитетна канализациона и комунална инфраструктура во целата општина, која подразбира и решавање со водоснабдувањето, со крајна цел чиста и здрава вода за пиење до секоја куќа, до секој дом. Дислокација и изградба на нова и современа автобуска станица по модел на јавно-приватно партнерство и враќање на локалните меѓуградските линии за превоз на граѓаните на општина Берово. Постојана реконструкција и рехабилитација на постојните улици во Берово и населените места, како и асфалтирање на нови улици во Берово и локалните места во општината. Адаптација и пренамена на дел од паркот на Кејна река Брегалница во отворена младинска летна сцена, со можност за одржување на концерти, гостување на театарски групи, перформанси, стендап настапи и организирање на локални културни манифестации. И секако, катастрофалниот пожар што ни се случи пред два месеца, кога изгореа и јадници хектари шума, и која ни покажа колку всушност сме биле неспремни за ваква елементарна катастрофа. Затоа, приоритет треба да ни биде, ако добро ја научивме лекцијата која ни одржа природата, дека мораме сериозно да вложуваме во капацитетите во противпожарната служба, и тоа од аспект на добро опремени и современи противпожарни возила, добра екипираност и вложување во човечкиот потенцијал во противпожарната служба и добра институционална координираност, за да можеме да успеваме во битката со елементарните непогоди. Нашата програма за Берово гарантираме. Треба да ја погледнете и убаво да ја прочитате. Содржи многу проекти кои ќе ни овозможат локален економски развој, кои ќе ни овозможат младите да не останат тука, а старите да бидат задоволни. Да има екзистенција за сите. И на крај, време е граѓаните да добијат локална самоуправа без непотизам и корупција и да бидеме општина сервис на граѓаните. И за заеднички да ја вратиме светлоста на општината, а ние да бидеме горди граѓани на општина Берово. Затоа треба да им покажеме дека не ги поддржуваме. Не треба да си седиме дома. Затоа на 17. октомври треба сите да излеземе и да гласаме, да го заокружиме бројот 7 за кандидат за градоначалник, да го заокружиме бројот 7 за листа на советници, да го заокружиме за подобро Берово, за посрекно Берово, за Македонија. Ви благодарам, Беровчани, ви благодарам, Малешевци. А сега, со особена чест и задоволство, го повикувам да ми се обрати човекот кој ќе ги предводи промените за сите луѓе, почнувајќи од општините во Република Македонија. Човекот кој располага со знаење, со мудрост, со искуство и многу енергија за водење напред кон просперитет на иднина,
Човекот кој е на браникот на татковината, на браникот на македонизмот, лидерот на ВМРО ДПМН, професор доктор Христијан Митковски. Христијан, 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 Христијан. Добро вечер, Верово. Добро вечер, Беровчани. Благодарам на фантастичниот пречек, иако временските прилики се такви како што се, но дожно велат велике доси, па така нека врне и нека најави големата победа на 17. октомври. За два дена денеска да славиме и да се радуваме. Драги пријатели, уште само два дена, неделот до денот, кога треба секој еден од вас да си го постави прашањето дали на вистина живее најдобро, како што велат овие од власта, и дали сака да ја промени болната реалност. А реалността е, наместо да живеат со проблемите на народот, тие живеат за да ги задоволат само своите интереси. Затоа денес, за жал, гледаме власт која е тажна и отргната од реалността во која што живее народот. Затоа денес, за жал, гледаме една арогантна и ненародна власт. Затоа денес, за жал, гледаме една аздисена власт. На овие избори, не верувајте на тие кои постојано ви ветуваат работи за кои знаете дека неколку пати ви изневерили. Најдобро е да си верувате себе си и да донесете одлука која значи промени. Одлука која значи давање шанса да изградим една поинаква и нова иднина. На самиот почеток сакам да пренесам една порака која видов вчера на социјалните мрежи, која крие во себе длабока вистина, која најдобро ја осликува моменталната пропаганда на власта за тоа колку одсутно делува нивното фалење по медиумите за работите кои не се решение за проблемите на граѓаните. Испечатиле СДСМ флаер со порака НАТО, подпис, честитки народа. Демек ја завршиле работата. Ама досетливиот народ ја раскажал голата вистина на социјалните мрежи. Па таа порака од власта, чија намена е да се пофалат, ја гледаме фотографирано во фрижидер, арнама, фрижидерот празен. И морам да кажам, убав флаер, ама како фајде од такви фалби, ако фрижидерот е празен. Не го говорам ова за да релативизирам тоа што сме членка на НАТО. Но тоа што фрижидерите на народот им се празни, е главната болка. Им дава скапи реклами, ама фрижидерите кај народот останаа празни. Тоа што инфлацијата го јаде семениот буџет, додека џебовите на обичниот народ се празнат, џебовите на власта, на таа тесна клика која се добрала до власт, постојано се полнат. Тие гледаат да профитираат и на туѓата несреќа. Додека народот пати, додека народот живее крпен живот, тие не престануваат да крадат. Се сеќавате кога беше полниот ек на корона кризата и кога немаше вакцини, стотици луѓи умираа дневно, а од власта единствено нешто што правеа беа барање на провизии при набавка на кинеските вакцини кои што беа неколку пати поскапи од тие кои што во тоа време беа на пазар. Потоа се навртеа да градат модуларни болници кои се како кибрид и поради чиј неквалитет животот го загубија 14 луѓе во Тетово живи гореа. Имува не ги лазе да понесат одговорност, виновен бил продолжениот кабал. Денес, драги пријатели, драги беровчани, сме пред една нова криза, енергетска криза, и тие се навртеа на тендерот вреден 50 милиони евра увозен јаглен од Косово. Тука никој не го поставува суштинското прашање, зошто не се копа јаглен во рек Битола кога го имаме. Не се копа затоа што тие се посетуваат на рек Битола само тогаш кога треба некој бизнис да добијат струмичките компании близки до власта. Таквата штета, драги пријатели, од недомакинското работење на рек ќе ја платите вие со ваши пари од вашиот джеб. Но не само штетата, туку ќе ги платите и да си паните патишта по кои што ќе возат повеќе од 1300 камиони секој ден последните 3 месеци, секој нив тежок 30 на тони. И сето ова тоа го прават тие за да профитираат, за да профитира семејството на власт.
Драги пријатели, почитувани веровчани, сте сретнале некој кој последниве неколку месеци, а да не биде батето, малите зоранчиња, градоначалничињата, Љупче Путерот и блиските до нив клаво климачи, значи само овие кои што на некаков начин успеа да ги наполнат джебовите, да покрадат од народот, некој друг добро да збори за власт. Јас ја поминав цела Македонија, оваа цела кампања, и таа пред кампањата таков човек, буквално, не стрел. Нема човек кој добро збори за нив. Од друга страна, и власта е свесна дека им се одбројани деновите. И затоа единствена работа која што им преостанува да прават е масовниот подкуп. Масовниот подкуп, драги пријатели беровчани, е последица само на сознанието дека ќе ги загубат изборите и ќе ги загубат дебелови избори. Ние во наши раце, ја немаме полицијата на Спасовски, го немаме обвинителството на Рушковска, но во наши раце имаме нешто што тие го немаат, а тоа е народот. На овие избори, на 17. октомври, ќе победи најголемата коалиција што некога се формирала во независна Македонија. Тоа е коалицијата на ВМРО ДПМН со народот. Ако болеста е подкупот и криминалот на СДСМ и ЗАЕВ, одговорот е тогаш масовна излезеност. Само можеме да се спротиставиме со масовна излезеност. Никако пунат. Послушав вчера Зоран Заев како кажува во една скопска општина дека ќе поведал во 22 општини, а ВМРО ДПМН во првиот круг ќе поведало во 6. Седи таму, неколку мина однапред, летаргична атмосфера и не знае што да направи, единствена работа, вели ќе победиме во 22 општини, а ВМРО ДПМН само во 6. Тоа ми личи, драги пријатели, како она анекдота што се прераскажува денове кога еден човек отишел кај работодавачот и овој му вели, дали знаеш да сметаш? Овој вели, да, знам да сметам. И овој му рекол, добро, колко е тогаш 24 пати 12? Овој рекол, милион. Ја рекол, како милион? Не е милион, 24 помножено со 12. Па ти ме праша, дали брзо сметам, а јас ти кажам дека брзо сметам, но дедека и точно сметам. Е така, отприлика, делува ово што Заев го кажа. Како и за се во живото, драги пријатели, така и оваа тажна епизода ќе заврши. Народот е највисокиот судија. Тој наградува, меѓутоа тој и казнува. Громогласниот молк на титкото мнозинство на изборите ќе се трансформира во огромен народен тресок. Народот кој молчиш, трпеш, гледаш, меѓутоа судеш и чекаш шанса. А таа шанса е недела. За два дена од денеска, 17. октомври. За два дена од денес честните и пристојни домакини ќе им покажат каде им е местото. За два дена доаѓа народната казна. За два дена народот ќе си го врати она што секојдневно овие криминалци го крадат од народот. Овие локални избори се со суштинско значење за правецот по кој ќе се движи Македонија. Овие избори се избори каде со вашиот избор праќате порака до власта. Вашиот глас на овие избори е порака за тие што ја водат земјата 52 месеци. Дали сакате да продолжат да владеат уште 4 години и да ве крадат и лажат како што тоа го правеа изминатите 52 месеци? Или сакате промени? Доколку во овие последни денови од кампањата се соочите со нивните методи, оставете ги да мислат дека им верувате. Доколку во деновите, до изборниот ден, ви даваат секакви ветувања или сакат да ве подкупат, наследнете се нивните. Нивните постапки за политичка битка не се наши постапки. Нивната насилност и притисок не се дел од нашата кампања. Нивниот политички подкуп и лаги не се дел од нашите особени и нашиот карактер. Нивното, драги пријатели, заврши. Крајот се гледа. Многу помина, а малку остане. Денови се во прашање. Се обидува да не понижат, но не им дозволивме. Се обидува да не изманипулираат, не им дозволивме. Се обидува да не поделат, повторно не им дозволивме. Затоа, излезете масовно стари и млади. Излезете масовно земјоделци, вработени и невработени, професори, наставници, доктори, пензионери, студенти, гласете во недела. Гласете за бројот 7. Гласете за новиот градоначалник Елеонора Рашковска. Гласете
за победничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија. Драги пријатели, новие избори излегуваме со јасна и прецизно дефинирана програма. Во секоја општина, вкупно предвидовме 14.835 проекти за цела Македонија. Таму ќе сретнете нови асфалтирани улици 2000. Таму ќе сретнете градба или реконструкција на 100 градинки, 150 училишта, инвестиции во животна средина и градба на нови 150 паркови, инвестиции во 60 објекти од културата, 90 спортски сали за младите, гасификација за понапредни општини, дигитализација за поефикасни општини. Тоа е она што ние го имаме, а нашиот политички противник го нема. Програма со јасно дефинирани рокови, со методологија која што е битна за единината на нашите граѓани во Македонија. И тоа е она која што втерува страв во коски кај нашиот политички противник. Затоа ќе ги слушнете како урлаат, како викаат на поштадите, мисла дека на тој начин нема да се слушне лелекот на народот, од кој што душата се кине, а срцето плаче. Но јас сум сигурен дека на 17. октомври, тоа можам да го почувствувам во оваа кампања, но и во периодот пред кампањата, незадоволството кај народот, дека на народот му е прекупнала од овие политички криминалци, измамници и масовно во недела на 17. октомври ќе излезе и ќе подржи неголемата коалиција, коалицијата помеѓу ВМРО, ДПМН и народот во Македонија. Сакам да се обратам до земјоделците нови избори, до работниот народ на Македонија, луѓето кои заслужуваат многу повеќе почит и повеќе поддршка од државата. Не и верувајте на власта и на нивни тубави зборови. Тие и овој пат сакаат да ви излажат. Нема ништо да се промени со нив. Работите ќе тргнат само на подобро доколку ги промениме. Во ВМРО ДПМН имате пријател и соговорник, партнер за решавање на вашите проблеми и вашите маки. Точно знам со што се соочувате. Излезете нови избори и гласете за промени. Промени кои што ќе создадат нова иднина. И сакал овде од Берово да се обратам и до оние кои што се тивки, се дома, кои што немаат можност да го дадат својот глас и да го слушнеме нивниот глас преку медиумите, говорниците и плоштадите, тивкото мнозинство. Тоа се луѓето кои живеат мирен живот, тоа е огромно мнозинство кое тихува, работи и ја чува Македонија. На нивниот трбет се носат институциите, процесите, тие секој ден ја даваат нивната жртва за нашата Македонија и молчат, но имаат свој став, сакаат и живеат за своите семејства, копнеат за сигурност, ја сакаат Македонија и кога е добро и кога е тешко и во победи и во порази. Тие ја сакаат Македонија со сето своје срце. Гласот на тивкото мнозинство е гласот на разочараниот работник, на револтираните млади, на тие кои имаат своја компанија и се борат за таа компанија да обстане, компанијата која им е се и во која што вложиле се, тоа е гласот на професорите, докторите, медицинскиот персонал, на сите оние луѓе на нашата Македонија, кои што секојдневно се мирни, тихи и нивниот глас не го слушаме околу нас. Време е, драги пријатели, на 17. октомври во недела, гласно да зборувате позади параванот, поради гласачката кутија, гласно да зборувате и да го дадете гласот онака како што вие цените дека е тоа потребно. А јас сум уверен дека тоа ќе биде гласот за реден број 7, за најголемата коалиција, за ВМРО ДПМН и коалицијата со народот. Сакам да се обратам, драги пријатели, сакам да се обратам и да убавите луѓе од овој крај. Велат нема семејство, каде што нема некоје чедо, пратено по белиот свет, каде се бара среќата поради тоа што тука нема ништо од тоа што сунува. Сакам да ви ветам како човек, како педагог, како професор, кој што во оваа кампања најмногу се чувствува со тие луѓе. Јас лично ќе се борам за да создавам подобри услови за живот и децата да се ги вратиме дома. Монаму каде што каменот најмногу тежи. Да се осветлат собите и скуките, да заживе пијанец и малешевијата. Само така можеме да создадеме нова иднина со младите
со голема енергија. Сакам да се обратам и до оние кои планираат својот глас да го дадат за помалите партии. Така само, драги пријатели, се дели опозицијата. И размислете на кого тоа му одговара. Да не може би е тоа еден проект кој што му е потребен на Заев да остане уште некој месец на власт, да ја злоупотребува таа власт, да краде и да го лаже сопствениот народ. Внимавајте многу добро пред да одлучите дали вашиот глас ќе го дадете на тие помали партии. Затоа што многу е важно новија избори, вашиот глас да заврши на вистинско место, а не онаму каде што ќе отиде тој глас, а тие не можат да ги оправдаат вашите очекувања. Барам и замолувам за подршка кај тие кои што во минатото бойкотира, оние кои не планираат до сега да излеза за ниту една партија. Не дозволувате да пропадне вашиот глас. Некогаш неодговорната власт не е само последица на лошите особини на челните луѓе и првенците на власта, туку и поради игнорирањето и незаинтересираноста на добрите луѓе да учествуваат во политиката. Тоа се луѓето кои што отбрале да молчат тогаш кога требало да бидат гласни, да викаат. Тоа се луѓето кои што овој пат треба да излезат и гласно да викаат позади гласачката кутија. На крај, сосема на крај, ќе ми дозволите уште неколку реченици. Барам и замолувам подршка и ги повикувам да излезат да гласаат оние на кои црвено црната им е во срцата, кои може би понекогаш во минатото ни замераат бидејќи сме биле млаки, недоволно сме биле остри, требало да бидеме потврди. Но верувате, поуката од грешките во историјата поради брзоплетоста и избрзаните чекори внимателно ја проучивме. Секој чекор многу внимателно и потек го влечевме. Не сакаме да војуваме со вашите синови, да дојдеме до целта, а никогаш на самата цел и повторно да почнеме од почеток. Сега сме пред целта и ни е потребна вашата помош, вашата поддршка, заедно на 17. октомври да ги поразиме овие криминалци и измамници, а потоа нова влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ да и одговорно во првите 100 дена за криминалот, за срамот и предавствата изминатите 52 месеца. Ние, на овие избори, драги пријатели, имаме земјички противник, тоа е СДСМ и Зоран Заев, со кој Македонија ја има се помалку. Македонија на мене и на вам ви е најважно. Затоа, знаете дека ВМРО и Македонија секогаш биле сопатници низ времето. И се додека го чуваме огнот во нашите срца, ке дојде време, верувајте дека ке дојде време за поголем пламен од кој што повторно Македонија ќе се роди. Драги пријатели, ние подеднакво имаме долг кон тие генерации кои оставиле трагано и кон нивните соништа и надежи кои мора да ги реализираме со подеднаква посветеност. Сите заедно, денеска да создадеме нова иднина. Новата иднина се земничките победи и земничкиот патриотизам. Нашата визија и шанса да го извадиме обштеството од летаргија во која е наврезена. Земјичкиот патриотизам го должиме на нашите предци, но и на идните поколенија. Земјичкиот патриотизам е да имаме општество во која ќе се почитуваме. Зборот ќе вреди, ќе има надпревар на идеи и компетенции. Општество во која политичарите ќе се отрднат од дамката која ја носат. Ајде сите заедно да покажем дека можеме и дека промените не се ништо друго, туку вашата сила и желба Македонија да победи. Незапилива енергија која ќе донесе надеж и иднина. Да се исправиме и да победуваме, бидејќи вие што сте вечерва тука сте победници и сакате да победувате. 17. октомври недела, за два дена од денеска е денот кога треба сите да победиме. Ајде заедно да победиме и да го заокружиме бројот 7 за новиот градоначалник на Перово, за новата победничка листа и новото мнозинство во Советот, предводено од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за обнова на Македонија. Ми благодарам од срце што и на ова време, што и на овој дош останавте, да сте ми здрави и живи,
да ви е речко лековито, модерно, верало и нашата преувавата твојна Македонија. Ви благодарам од срце. Yeah.